Почнаа изведбените работи за јавното осветлување на населените места Горни Подлог, Долни Подлог и Мојанци. Проект за кој се наменети 60.000 швајцарски франци, обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка. Ќе се осветли пат во должина од 2100 метри. Светилките ќе бидат со максимално оптоварување до 80 вати и со ефикасност од 60 до 66% заштеда, со висок квалитет по европски стандарди. Во тек е постапка за замена на сите дотраени и прегорени улични светилки на територијата на општина Берово. Паралелно со ова, во рамките на проектот финансиран од Програмата за прекугранична соработка Македонија-Бугарија, инсталира нова мрежа за улично осветлување. Ќе се градат две нови улици во Пехчево со должина од 200 и широчина од 3 метри. Градежните работи опфаќаат коловозна конструкција од тампонски слој, ситен песок и завршна обработка со бехатон плочки. Средствата за изградба се во вредност од околу 1,2 милиони денари. Подвиг за пофалба на група млади на возраст од 10 до 15 години во Делчево. Тие самоиницијативно започнаа да ја чистат руинираната спортска сала во Делчево. Мотивот на децата беше да се обезбеди простор за возење на скејтборд, бидејќи место за такви активности во Делчево нема.